Денес сме во просториите на Средното училиште Кирос Панчов Бркво Кавадарци, каде што се одржува традиционална крводарителска акција во организација на Црвениот крст на Република Македонија и Институтот за трансфузионна медицина. Ова е една од акциите која што организираме во нашите средни училишта со цел да ја мотивираме нашата младина да започне со дарување на крв, да станат и тие дел од нашето семејство на крводарители, со што имаат шанса денес да ја покажат својата хуманост на дело. Инаку информација за гледачите на вашата телевизија дека и утре ќе се одржи крводарителска акција во гимназијата во Кавадарци Добри Даскалов. Така да сите заинтересирани ученици, таа е акција предвидена за учениците од средното училиште, да повелат и да даруваат крв.